Почитувани пратеници, пратеничката за Туровска во својот говор спомна дека предвремените избори би биле излез или пак решение на кризата во која што сме вовлечени сите. Бидејќи сте вие се уште на власт, се уште владеете со државните институции, пред 2 дена, на 18 април, во Министерството за надворешни работи во Скопје се отвори сушност интерен конкурс за пополнување на работните позиции во нашите дипломатски представништва, што е во спротивност со Законот за надворешни работи, затоа што имаме министер кој што е министер, во исто време и пратеник. Како мислите, зарем ова не е во функција на кампањата што се прави за одржување на предвремени избори? Потоа, често пати слушаме од пратениците тука зборови дека сме за соживот со албанците, за соживот со другите граѓани. Јас познавам многу албанци, имам многу пријатели албанци, меѓутоа, кога се зборува за албанецот како колективитет, како етничка заедница, тогаш сите го напаѓаат. Сите напаѓаат за дека наводно се работи за антидржавен документ, за неприродни коалиции, дека се работи за нелегитимни коалиции. Не знам каква порака во оваа насока би можеле да испратиме на граѓаните албанци. Со животот не го изградивме ние, го изградија нашите дедовци, нашите родители. Нам не останува само да го одржиме тој соживот и да се грижиме за тој соживот во иднина. Декларацијата на албанските политички партии сега веќе стана мото тука и секој го спомнува и во контекст и со желба со која што сака да го користи тоа. И јас би рекол дека лидерите на албанските политички партии порано се имаат сретнато со представници на албанската држава, ќе се среќаваат и сега, ќе се среќаваат и во иднината и тука нема ништо лошо. Комуникацијата на албанските политички партии со представниците на албанската држава се случувала и ќе се случува и во иднината. Меѓутоа, тоа што е значено за ова собрание и за државните институции е дека представниците на албанските политички партии, ние како пратеници и сите други, делуваме и политички и институционално внатре во ова собрание, внатре во ова законодавство. И тоа е тоа што треба ние сите заедно да се фокусираме. Од страна на представниците на ВМРО често пати се повикува на протести кои што се повикуваат на протестите што ги организираат граѓаните надвор и се поврзува линк на овој субјект со протестирачите надвор. Јас ги почитувам протестантите без оглед дали јас се согласувам со мотивите и причините за нивното излегување на улица. Меѓутоа поставям прашање дали е таму целиот народ. Има уште многу народ, уште многу македонци, албанци, турци, бошњаци кои што не се таму. Ако само да ја завршам мислата. Ако имаме 50 пратеници кои што се многу етнички и имаме и 69 пратеници кои што се мултиетнички, треба да видиме каде е народот кој што да ги видиме чии аргументи се во чиј прилог.